Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите торта на тортите. Почнуваме со подготовка на пандишпаните. Јајцата ги кршиме, белките ги ставаме во длабок сад, а по седум жолчки ставаме во два сада. Потоа со миксер ги матиме белките. Го додаваме шеќерот. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Ги додаваме брашното и мелените ореви. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Ја распоредуваме смесата во два тркалезни калапи за печење и една тркалезна тава за печење, сите обложени со хартија. Калапите и тавата ги ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџере на оган налеваме 600 милилитри млеко. Додаваме 10 лажици шеќер во прав. Во преостанатото млеко во мензурата додаваме седум жолчки и брашното. Мешаме со жица за матење. Во сад за матење ги ставаме маргаринот, 250 грама шеќер во прав и преостанатите седум жолчки. Матиме со миксер додека смесата стане пенеста. Содржината од мензурата ја додаваме во зовриеното млеко во тенџерето на оган. Мешаме со жицата. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме кремот да се излади. Во друго тенџере на оган налеваме 100 милилитри млеко. Ги додаваме мелените ореви. Мешаме со лажица. Го тргаме тенџерето од оган. Чоколадата ја кршиме на парчиња, ја ставаме да се растопи во тенџере на оган. Мешаме со лажица. Тенџерето со растопената чоколада го тргаме од оган. Во длабокиот сад со прашокот за шлак крем од ванила налеваме 200 милилитри млеко. Матиме со миксер додека шлак кремот ја добие потребната цврстина. Потоа со миксер ја матиме и смесата од жолчки, маргарин и шеќер во прав. Во садот за матење го додаваме изладениот крем од тенџерето. Ја делиме смесата на два еднакви дела. Во едниот дел ги додаваме мелените ореви попарени со млеко. Матиме со миксер додека филот се соедини. Во вториот дел ја додаваме изладената растопена чоколада. Матиме со миксерот додека филот се соедини. Калапите и тавата со испечените пандишпани ги вадиме од рерна. Им ја отстрануваме хартијата. Потоа на чинија за торта го ставаме првиот пандишпан. Го премачкуваме со шлак кремот од ванила. Врз него нанесуваме од филот со мелени ореви. Врз филот го ставаме вториот пандишпан. Го премачкуваме со шлак крем. Врз него нанесуваме од филот со чоколада. Врз филот го ставаме третиот пандишпан. Го премачкуваме со преостанатиот шлак крем. Страничниот дел од тортата го премачкуваме со преостанатиот фил со мелени ореви. Горната површина ја премачкуваме со преостанатиот фил од чоколада. Во сад за матење со миксер ги матиме прашокот за шлак и млекото. Потоа го полниме шлагот во готварски шприц. Со шлак ги украсуваме страничниот дел и крајот на горната површина на тортата. Декорираме со црвени шеќерни рози и зелени шеќерни листови. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 2 и пол часа.